Во пресрет на новогодишните празници, новогодишна честитка во форма на книга, Лазар Каров, трето негово детенце, ако можам така да кажам, „Темни ноќи“. Лазе, и лани ми се чини во овој период да промовираше книга, ако не ме држи добро сеќавањето. Да, промовиравме и минатата година, у исто време, крајот на декември, во екот на празниците и на целата еуфорија. И за Доме таа беше книга втора по ред и книгата беше крстена „Срцето на душата“, да. Ај вака, роден 88-ма, 88-ма, да. Во Кавадарци, Во Кавадарци. Меѓутоа неколку години наназад, повеќе години наназад, да не откриеме колку, живееш, работиш, твориш во Соединетите Американски Држави. Зошто? Бидејќи и студираш, ајде да кажем. Бидејќи и студирам, да, па првично не беше, тај да кажеме, преселување од Македонија во Соединетите Држави, колку само за студирање. Но во текот на сите тие години некако завршив на снимање на филмови, бев како фотограф. И полека, полека, од таа една обична фотографија, што викат извидничка фотографија за филм, полека, полека завршив и како актер, најпрвин како статиста, па после со едно обично мало школо како актер, па после веќе академија една, поголем актер, и минатата година завршив у Москва втора академија и сега сум веќе како голем актер. А тоа голем, колку голем? Па голем, голем. Морам сега да спомнам врската, братската врска. Да. И тој се занимава со фотографија. Кога ја промовиравме првата, „Аранел“, ако добро ме држи сеќавањето, те прашав дали имате во план нешто со брат или заеднички проект. Работите ли нешто заедно? Тогаш имавме, тие проекти беа мали проекти, ги работевме, пошто тој, да, има многу награди земено за фотографија, а јас помалце од него и некако се најдовме на една раскрсница што многу работи јас што ги научив по академиите у Америка и у Русија, и сите недостатоци што ми останаа, тие сите недостатоци ги има Миле. Така да се најдоме на таа една раскрсница да створиме неколку сценарија заедно и сега јануар 2021 да снимиме неколку филма у Кавадарци заедно. Филмови? Тоа се филмови, да, сценаријата се моја изработка, а ќе бидат во режија на брат ми Миле Каров. И сега да ми кажеш, кога веќе спомнуваш филмови, ме префрли од пишан збор на филмска лента. Ќе откриваме ли документарни, играни? Тоа ќе бидат играни филмови и ќе застанеме тука, нема да откриеме ништо. Па кој сака, нека истрпи малце, месец, два, три. Па може да истрпе месец, месец и пол, ама филмовите ќе бидат прикажани после месец, па здрави од тука натаки. Јас не се сеќавам дали ти направи најави тогаш дека ќе правиш монодрама. Да, за „Аранел“? Да, и со „Аранел“, и со „Темни ноќи“, овие сите, и со оваа вклучувајќи, со втората „Срцето на душата“, сите се колку Еден вид театарски проекти во проза како книга и првично се правени како за театарски претстави. Работиме на поставка, многу е тешко, тој пат е многу долг, ама се надеваме дека за многу кратко време ќе ги видиме поставени на сцена. Сега да ми кажеш, овие книги ги издаваш исклучиво овде во Кавадарци, во Македонија или? Овие книги сега, овие неколку години ќе бидат во Кавадарци, а не е изработен уште превод, но ќе биде у наредни неколку години, ќе биде изработен превод и на англиски, ќе се вадат, како што викат актерите, монолози и дијалози од моите книги, ќе се изучуваат на школи и исто у академијата што е МХАТ во Русија, во Москва, исто и таму ќе бидат преведени на руски и ќе се изработуваат монолози и дијалози од моите претстави. И сега јас ќе те замолам да ни ветиш нешто. Кога ќе удрите првата клапа со брат ти, да ме поканиш на истата. Може. Договорено. Инел го носи најбрзиот оптички интернет до вашиот дом.